Интензивните врнежи од дожд во Липковскиот регион ја уништија улицата во село Ропалце. Децата се плашат да ја поминат поплавената улица за да стигнат на училиште. Поради дождот, патот кој селото го поврзува со општина Липково, целиот е во кратери. Жителите на Ропалце велат дека ваквата ситуација се повторува секогаш кога има дожд. Синоќа тука имаше многу вода, но досега никој од надлежните не дојде да види што се случува. Децата не може да одат на училиште, а постарите не може да одат в џамија. Ова треба да се регулира, бидејќи со автомобили е тешко да се помине. Жителите од општината Липково побараа средба со градоначалникот Садула Дураку за да го информираат и да се пожалат со какви проблеми се соочуваат. Но Дураку не презеде одговорност и рече: Комуна Липково с контролот ме зовете Нука Лив. Општина Липково, договор со Господ нема склучено за тоа дали ќе има поплави и колку снег ќе наврне. Тоа е регионален пат. За ова состојба ја известивме управата за одржување на регионалните патишта. По овој пат тешко се движат и автомобилите. Исмаил Бектеши од село Ропалце вели дека решението на проблемот е изградба на мост. Проблем со дошап ше. Проблеми со поплави имаме секогаш кога врне. Никој не се интересира за нашите проблеми. Само за време на избори доаѓаат за гласови. Сите трчат за гласови, но за нашите маки никој не се интересира. Во поплавите кои минатата година го зафатија селото Никуштак, кое се наоѓа во близина на Ропалце, животот го загубија две деца.